Прогласен истот е најдобри во бизнисот од регионот на Северозападна Македонија. Заев груби џофери без сими во првите редови на манифестацијата. Изостана присуството на вице-премиерот Битики. Го прашавме дали добил покана. Одговори потврдно, но рече дека не бил во можност да присуствува поради други работни обврски. Манифестацијата пренесена во хибридна форма. Функционерите овој пат не беа изложени на новинарите и нивните прашања. Особено најактуалните деновиве. Што ветија, а што сработија за 100 дена влада? Бизнисмените добија порака да проложат со храброста дури и во услови на ковид. Продолжите со инвестиции и нови вработувања, рече премиерот. Председателот на Комората на Северозападна Македонија Неби Ходжани заборави да каже дека во ова тешко време Комората застанала зад бизнисмените. Способностите на лидершип најдобро се докажуваат во кризни времења. Кога нашава земја почне да се продлабочува во оваа криза со економски и социјални последици, Стопанската комора на Северозападна Македонија не се заштеди од своите капацитети за да биде блиску до бизнисот. Првиот финансиер Фатмир Бесими упати на сериозноста од кризата во која се наоѓаме. Сепак не го губи оптимизмот. Очекува владата да го удвои економскиот раст. Идната година да одбележиме раст од 4,1 од GDP-то, да положи 2022 со 4 зашт и во 2022 да стигнеме 5,9% пораст со една стратегија за економска закрепност. Сега ќе подпишеме набрзо договор со Европската инвестициска банка со 100 милиони евра за кредити кои ќе важат за идната година. Подсети дека глобалниот пат на економијата влијаеше на нашата економија и со тоа предизвика пат од 14,9% од БДП. Компаниите да продолжат со планираните вложувања, а државата ќе биде заднив да ги подржи, беше владината порака. Купно 900 милиони евра промет остварили 100 најдобри компании. Првите 10 постигнале промет во висина од 384 милиони евра, а реализирале 66 милиони нето добивка, што е за 17% повеќе од 2018 година. Инаку манифестацијата започна со подсетување на ликот и делото на Енвер Малики, еден од креаторите и најголемиот поддржувач на Стопанската комора на Северозападна Македонија. Одредени лица никогаш не згаснуваат и продолжуваат да живеат меѓу нас, рече премиерот Зоран Заев. Изразувајќи сочувство до фамилијата, потенцира дека Малики беше успешен бизнисмен, хуманист и филантроп, или како што истакна, човек джин кој му се радуваше на животот. Треба да ги следиме неговите дела, порача Заев во обраќањето на 100 најуспешни бизнисмени од северозападниот регион.